Редовните контроли на патиштата се неопходни без разлика на временските услови. Новиот раководител на подружница Велес при јавното претпријатие Македонија Пат, Звонко Коцевски, во интервју за Здравки им посочи дека располагаат и со соодветна опрема, но и со доволен стручен кадар. Контролните интервенции ни се важни. Значи, имаме редовна контрола, независно од временските услови, по патните правци кај што ги одржаваме и сме ставени во приправност. При тоа се пратат од дрони при посилни врнежи и се прегледуваат патните правци. Согласно најавите на метеоролозите за што ни следи во наредниот ден или неделата, се вршат и соодветни подготовки. Во однос на механизацијата, Коцевски вели дека се извршени контроли и проверки на моторните возила и другата придружна механизација. Во овој момент нашата зимска служба се состои во соодветен надзор и контрола на патните правци каде што ние сме одговорни и согласно временските услови како треба. Иако покрај тоа обавуваме и некои редовни активности што значат одржување на патиштата. Инаку, примопредавањето на функцијата раководител на подружница Велес при Македонија Пат се реализираше неодамна, каде претходниот раководител Томе Јаневски ја предаде должноста на Коцевски.